Спортски поздрав, почитувани гледачи на спортскиот магазин Трибина на М-нет телевизија. Започна првата македонска фудбалска лига, одиграно едно коло и воведен натпревар во едно коло на 35-тото издание на фудбалската елита на Македонија во независна Македонија беше доста ефикасно, барем кога зборуваме аспект на постигнати. Видовме едни убедливи победи, некои можеби неочекувани тешки порази, но ете за некои тие праволигаши всушност да го вклучат до некаде тој црвен аларм, да поправат нешто, бидејќи имаат викенд слободен практично околу 2-3 август, па некој ни веќе закажа одигрување на пријателски надпревари. Гледаме дека ќе има и некои промени кога во прашни играчкиот кадар, некои екипи ќе се доекипираат, некои нешто променуваат, да видиме што практично тие промени би можеле да донесат. Стартот, како што кажав, на новата сезона од првата македонска фудбалска лига беше доста ефикасен. 35-та сезона беше отворена во Кавадарци, каде што Тиквеш и Арсими го отворија шампионатот за сезона 2026-2027 со постигнати 6 погодоци, надпревар каде што практично екипата на Тиквеш со убедливи 5-1 го декласираше тимот на Арсими од Чегране. Екипата на Тиквеш изминатата сезона или изминатите сезони како прволигаш многу често знаеше да игра на многу понизок резултат, 1-0, триумф до максимум 2 гола разлика, некој случуваше поголема разлика, меѓутоа видовме дека од минатата сезона, особено таму од пролетниот дел, па и сега некако веќе тимот од Кавадарци игра доста по офанзивен фудбал со голем број на постигнати погодоци и можеби пак и кога зборуваме за меѓусебниот дуел на Тиквеш и на Арсими, можеби тој резултат од 5-1 и не е нешто изненадување. Барем оние кои што го пратат прволигашкиот фудбал во Македонија и оние кои што знаат да типуваат на првата македонска фудбалска лига, меѓусебната традиција вели дека и до некаде можеби очекува нови резултат. Ако зборуваме за она што претходно овие две екипи го одиграле, не е некој голем број на одиграни меѓусебни дуели на овие екипи, 5 меѓусебни дуели имаме. Првиот пат се соочи во 2023 година овие две екипи, кога Арсими тогаш беше дел и од втората лига со 1-2, тогаш Тиквеш беше подобар за следна фаза од купот на Македонија. Меѓутоа потоа веќе започна тие надпревари со голем број на погодоци. Така имаме надпревар кој што заврши со 3-4 триумф на Арсими во Кавадарци, дури 7 постигнати погодоци. Потоа Тиквеш пак го доби тимот на Арсими во гостивар со високи 0-5, па следуваше на нивниот предпоследен дуел каде што одигра 1-1 и на нивниот последен одигран дуел всушност минатиот викенд кога Тиквеш славеше со 5-1 на Арсими. Ако ја погледнеме историјата, традицијата, тогаш и за очекување дека би требало да има минимум 3 до 4 погодоци, што и практично тоа и се случи. Потоа следува уште два надпревари на програмата од првото воведно коло, каде што екипата на Вардар со 2-0 го доби составот на Брегалница, кој што до некаде не беше целосен, комплетен, затоа што сините всушност нема одигран ниту еден пријателски надпревар, па за нив ова беше премиера, затоа што и како се подготвува во изминатиот период, иако преку соопштение Брегалница потврди дека во следниот период ќе се работи на доекипирање, ќе има засилување на речисите позиции во ростерот, а еве последно засилување кое што доаѓа е Иван Глигоров, кој што всушност е повратник во редовите на Брегалница. Се работи за фудбалер кој што минатата сезона, се извинувам, беше најдобар стрелец во втората македонска фудбалска лига за екипата на Охрид и беше еден од важната алка на тимот на Ромео Кочовски. Меѓутоа, по завршувањето на сезоната, двете страни не се договори за продолжување на соработката, па замена Глигоров во редовите на Арсими од Чегране одигра само еден надпревар од првото коло од оваа сезона против тој надпревар кој што претходно го коментиравме, Тиквеш во Кавадарци, пошто сега еве Брегалница официјално објавува дека Иван Глигоров се враќа во Брегалници и ќе го носи синиот адрес на Штипјани во продолжението всушност од ова сезона, бидејќи природниот рок е отворен до 6 септември.
Кога зборувам исто така за она кое што го очекуваме барем од Брегалница, дека пополека ќе се докомплетира овој тим со неколку истрански засилувања, се очекува да Никола Кузманов има нешто подобар тим од она што Брегалница ја видовме на стартот од новата сезона и со тоа секако штипени да конкурираат за директен опстанок во фудбалската елита на Македонија, бидејќи знаете дека првите две екипи, односно последните две екипи, 10-тиот и 9-тиот, испаѓа директно во втората лига, 8-миот игра бараш за опстанок во елитата против третиот тим од втората македонска фудбалска лига. Екипата на Шкендија рачинува како дебитант беше поразена со високи 0-3 во Струга, каде што стружани беа убедливи на тој надпревар, триумфирајќи со сигурен 3-0, додека пак на последните два надпреварот во една рунда имавме еден висок, и всушност тоа беше највисокиот триумф во првото коло, кога Силекс го декласираше Башкими со 6-0 во Кратово. Знаете дека Башкими ни претходно анализиравме во спортските вести, имавте можност да слушате, дека всушност Башкими оваа сезона ќе биде во еден доста изменет лиг со доста подмладени играчи и тоа ќе се рефлектира. Ќе видиме дали нешто би можел да промени тука сега ќе тимот од Куманово во росторот, па да има нешто поголем квалитет. И сега кога зборуваме за последниот надпревар, тоа е вице шампионот Шкендија со 3-0 славеше на тренинг центарот Петар Милошевски во Скопје над повратникот Скопје, со тоа што веќе тука тимот на Шкендија пополека нели ја отвори сезоната со посакуван резултат, односно со позитивен резултат или со победа кон она што ќе цели, а тоа е нели освојување на шампионската титула. Кога зборуваме сега околу конкурентите, околу екипите кои што ќе се борат за шампионска титула, тука дефинитивно ќе видат црвено-црните од Скопје и од Тетово, односно Вардар, кој што ќе ја брани шампионската титула, и вице шампионот Шкендија, кој што ќе ја напаѓа нели шампионската титула. Овие две екипи ќе бидат тие кои што ќе бидат главни кандидати за титулата. Оценка дефинитивно тука ќе напаѓаат Силекс и Струга Тримулум, она што Александар Васовски го најави веднаш после надпреварот со Башкими, истакна дека целта на Силекс оваа сезона ќе биде барем да се освои еден трофи, дали тоа ќе биде шампионскиот трофи, односно трофеот од првенството или пак купа трофеот, за нив тоа ќе биде успех и секако Силекс да игра Европа и во следната сезона. Она е кое што го имаме кога е во прашање првата македонска фудбалска лига. Јас овде уште еднаш ќе истакнам дека следува пауза, а потоа ни доаѓа второто коло на програмата. Второто коло, како што кажав, интересни ситуации имаме сега околу Иван Глигоров, кој што доколку дебитира во рамки на второто коло, тоа всушност ќе го направи против својот довчерашен буквално клуб Арсими. На градскиот стадион во Штип ќе се одигра надпреварот помеѓу Брегалница и Арсими, каде што и двете екипи ќе бараат позитивен резултат, ќе бараат први бодови, со оглед на фактот дека беа всушност нели поразени или загубија во првото коло. Брегалница од поразените екипи помина најдобро, само 2-0, додека пак екипата на Арсими беше декласирана во Кавадарци со високи 5-1. Ова е можност за рехабилитација, каде што и Никола Кузманов и Вилдан Салио како предводници на овие две екипи ќе бараат позитивен резултат. Втората рунда ни носи надпревар во Куманово, каде Башкими ќе бара рехабилитација после тој тежок дебакл кој што го имаше на стартот на новата сезона во Кратово од Силекс, 6-0 пораст, ќе бара начин како да се врати таа победничка атмосфера во тимот против екипата на Тиквиш, кој што е максимално мотивирана после одличниот старт кој што го имаше тимот од Кавадарци. Оливер Богатинов, стратегот од Словенија, кој што го води сега Тиквеш, 5-1 беше триумфот на Тиквеш во првото коло. Ќе видиме што сега ќе донесе, колку Тиквеш ќе продолжи по тој победнички пат, колку Башкими ќе има капацитет да парира и да се врати на победите. Понатаму на стадионот во Чаир ќе се одигра надпреварот помеѓу дебитантот Шкендија Арачиново и Силекс. Шкендија Арачиново предводен од Берат Имерики бара начин како да се стигне до првиот историски триумф во првата македонска фудбалска лига. Од друга страна пак Силекс на Александар Васовски ќе биде човекот, односно тимот кој што ќе бара втора победа и да продолжи тој победнички ритам. Потоа во автокоманда ќе се одигра надпреварот на стадион Железарница помеѓу Скопје и Струга Тримулум и дербито на колото на националната арена на Тодор Провески во Скопје. Вардар
Шкендија, ова ќе надпревар на двата директни конкуренти кои што ќе се борат и за титулата во домашниот шампионат во сезона 2026-2027. Ова ќе иде дербито на колото кое што ќе можеме да го следиме на националната арена Тодор Провски во Скопје. Вака некако ќе го имаме на второ коло и ќе видиме што ќе донесе и кажев уште еднаш можност простор повеќе да се подготват екипите. Сигурно дека и некои од другите екипи видовме дека бразилец беше промовиран во редовите на Тиквеш после одигрувањето на првото коло. 2 засилувања имаме и во Шкендија Рачино, така да овие две екипи, меѓуто и другите екипи ќе се докомплетираат со уште некое засилување до почетокот на второто коло или пак да го искористат природниот рок кој што е отворен до 6 септември годинава. Ова го имаме кога во прашање првата македонска фудбалска лига. Акцент секако ќе ставиме и на случувањата, возбудувањата нормално и во втората македонска фудбалска лига. Таму се уште сме далеко до почетокот на првенството, имаме некаде околу 15 на дена до почетокот на второлигашкиот шампионат, бидејќи стартот на новата сезона е закажан за 15 август во ведните надпревари од првото коло. Прволигашите, односно како што веќе спомнав, ќе имаат таа битка пред се долу да се изменат тие две позиции, бидејќи водат директно кон испаѓање во втората лига, а пак осмиот ќе игра опстанок со третиот од втората лига, за разлика од тоа што сега пак второлигашите се доста помотивирани, бидејќи всушност првите две екипи имаат сега директен пат до елитата, третиот игра бараш, за разлика од минатата сезона кога само првиот имаше директен влез во првата лига, додека вториот и третиот игра бараш, па тоа сега му отвора простор, иако минатата сезона видовме дека и Скопје и Шкендија Рачино преку бараш обезбедија влез во елитата. Дел од второлигашите и натаму немаат одиграно прволигашки, односно немаат одиграни пријателски надпревари, што пак го отвора прашањето кога и како би се одиграле. Детонит Плочковица в сабота ќе одигра првиот пријателски надпревар против Беласица во Радовиш, додека пак се уште нема информации за екипата на Македонија Ѓорче Петров со каков ростор ќе настапи, со кои тренери и дали и кога би се одиграле пријателски надпревари. Останатите веќе второлигаши одигра 2 до 3 пријателски надпревари, има можност да се провери како оди подигањето на формата пред, како што кажав, стартот на новата сезона кој што е за 15 август. Поголем дел од екипите се комплетирани, ремонтирани. Охрид некаде барем можеби процентуално до 70% успеа да го задржи тимот. Има 3 засилувања официјално досега промовирани. Тука е искусниот Горан Силеновски Шаро, кој што заедно со Дамјан Масевски од Брегалница пристигна во дресот на рибарите. Тука и Валентин Кочовски кој што доаѓа од Струга во редовите на Охрид. Детонит Плочковица има неколку засилувања. Тука се штипените Бранемир Иванов, Марио Аджиев, тука и Филип Димовски, најдобриот стрелец на Осогово од минатата сезона, меѓу еден од најдобрите стрелци во втората македонска фудбалска лига од претходната сезона, Махир Ајрули кој што доаѓа од редовите на Каменица Саса. Има уште неколку засилувања. Леонид Кофиловски кој што доаѓа од Охрид и во дефанзивата ќе биде клучно засилување за штипскиот стратег Горан Здравков. Останатите засилувања ние и претходно во претходното издание на спортски магазин на Трибина на МН телевизија ги коментиравме, така да овие се некои нови трансфери кои што се случија од претходното издание на Трибина до сега и ете можност да практично Детонит Плочковица ја провери формата веќе в сабота против Беласица на градскиот стадион во Радовиш, со цел да види до каде и како е подигањето на формата. Она што промените кои што ние претходно ги најавувавме се потврдени дека последните три екипи, 12-та, 13-та и 14-та, ќе се борат за опстанок. Бидејќи тие три екипи ќе испаѓаат директно во трета лига, повеќе нема да има бараж за опстанок. Баражите сега ќе ги играат третолигашите меѓусебно. Бидејќи ние претходно зборевме кога ја посветевме едно од претходните издание на Трибина на третата македонска фудбалска лига, сега имаме 6 региони, па тие шампиони помеѓу себе ќе се соочат и до некаде ќе има поголема рамноправност. Бидејќи знаете квалитетот сепак на втората лига е нешто поголемо и во третата лига и веќе гледаме дека дури некои екипи во третата лига вложуваат финанси многу поголем дел од второлигашите.
како тука ќе ја спомнам екипата на Иленден кој што гради амбициозен проект, тука е Дарко Глишич кој што доаѓа, Дарио Десније, Чалене Шаровски, се само дел од поискусните имиња кои што пристигнаа во овој тим, слично нешто што го прави БВК Конјере, Бури Малиев, Ила Чилафи, Бурхан Мустаф, Јусуф Алиев, се само дел од имињата кои што пристигнаа во БВК Конјере. Две екипи ќе бидат конкурентите во трета лига регион 1 или тоа е Скопскиот регион, каде што ќе се води битката за првата позиција, шампионскиот пехар и секако баражот за втората лига. Кажав дека веќе некои од овие екипи одигра доста пријателски надпревари, Работнички доста ремонтиран, Баже Јанакиевски е таму тренер, под знак прашалник е Македонија Ѓорче Петров, Тетек со доста помлад состав, Шкупи со млади играчи, Брера исто така со млади играчи, Беласица досега само две засилувања, Димитри Димитриевски од Охрид и Лука Ворошановски од екипата на Кожов од Гевгелија. Останатите екипи новаци имаше неколку засилувања, веќе одигри неколку пријателски надпревари, таму знаете дека тренер е штипскиот стратег Иван Варадински, повратник во второлигашко друштво екипата на Јуромилко од Горно Лисиче, кој што преку пријателските надпревари всушност покажал дека има некоја зрелост и некоја добро подигање на самата форма. Ќе видиме како тоа ќе се покаже во самото првенство. Стартот од новата сезона закажан за 15 август ги носи следните надпревари кои што ќе ги искоментираме. Тука е Пелистер Камјани, екипата на Пелистер заедно со Охрид ќе бидат меѓу главните фаворити за да ги освојат првите две позиции и да обезбедат влез во првата македонска фудбалска лига. Битолчине да направат експресен камбек, додека Охридјани после долги години да заиграт одново во елитата. Првото коло Пелистер Камени, каде што во Битола ќе видиме едно соочување на Камени кој што дебитант, меѓутоа склопи интересна екипа, тука Веби Ислами кој што доаѓа на позајмето Струга, Алба Мемеди кој што доаѓа од Брегалница, тука и Арсим Ламалари од Шкенди Рачинов кој што доаѓа заедно со Лјупче Трпески и уште неколку силувања, овој се меѓу така позвучните засилувања кои што се во екипата на Камјани. Ќе видиме колку Пелистер на овој надпрвар ќе биде подготвен за експресен камбек, а колку Камјани ќе ја почувствува таа атмосфера како дебитант во втората лига. Брера Струмица на домашен терен против повратникот во втората лига Јуромилко од Горно Лисиче. Всушност знаете дека лисиците од Горно Лисиче се поранешни прволигаши, играа нешто повеќе од пред една деценија во прволигашкото друштво, па така ова е дуел на два екс прволигаши. Македонија Ѓорче Петров против Тетекс на стадионот во Ѓорче, Работнички на домашен терен против Кожув, Шкупи ќе го пречекат Детонит Плачковица, Охрид Новаци и Беласица Осогово се двојките за првото победно коло од втората македонска фудбалска лига. Јас и претходно спомнав, меѓутоа еве сега и официјално, соработката на Емнет телевизија продолжува со Фудбалската федерација на Македонија. Ова сезона ексклузивно само на Емнет телевизија ќе може да следите второлигашки фудбал на нито едно друго место, што ќе имате можност на пред вашите мали телевизиски екрани да уживате во секако второлигашкиот фудбал и сите оние случувања кои што ќе не ги носи оваа сезона, и мислам дека ќе имаме квалитетна до некаде сезона, можеби не така како што се можеби најавуваше, имаме доста звучни имења фудбалски кога е во прашање, нели, традицијата на екипите. Тука е Работнички, Македонија Ѓорче Петров, Шкупи, Пелистер, Охрид, Брера, Беласица, Осогово, кои што некогаш биле дел од првата лига, меѓутоа гледаме дека дел од тие екипи веќе некако се посветени повеќе кон помлади играчи, помлади засилувања, без да се форсира многу, скромни амбиции. Кажав, главни фаворити дефинитивно се екипите на Пелистер и Охрид. Оценка ќе напаѓаат останатите, како некои 3-4 екипи кои што би ги имале. Тука ќе биде секако тимот на Детонит Плачковица, тука ќе биде Беласица, Брера, Работнички, не знам колку капацитет ќе има Шкупи и Македонија Ѓорче Петров, но останува да видиме што се практично ќе ни донесе до 15 август, до првото гол и секако до затварање на летниот преоден рок 6 септември годинава. За крај исто така треба да потенцирам уште еднаш дека имаме некои промени во пропозициите, а тоа е дека секој второлигаш мора да го стартува надпреварот и да го заврши и во сите тие 90 минути да игра со тројца играчи кои што се под 21 година и еден играч кој што ќе биде под 19
години. Знаете дека минатата сезона се случи еден надпревар каде што Преспа од Ресен во Радовиш одигра 1-1 против Детони Плочковица, меѓутоа околу 3 минути играше со играч помалку од 21 година со поднесена жалба, тогаш Детони Плочковица тој надпревар го доби службено. Така да ќе треба да се внимава многу на тој дел, значи тројца стартери со тројца, нели, фудбалери по 21 година да се заврши надпреварот и со играч под 19 години. Значи тие се 4 млади играчи, се со цел да им се дава шанса на младите фудбалери да имаат, нели, константна минутажа во втората македонска фудбалска лига, пред се оние кои што завршуваат со младинскиот фудбал и веќе немаат право за настап во младински фудбал, мора да заиграат во сениорскиот фудбал. Ова му се отвора шанса и простор во делот на третолигашкиот фудбал. За сега немаме официјални информации кога ќе стартува сезоната, секој регион ќе стартува различно, па така да се надевам дека веќе во следните 10 дена или до следното издание на спортскиот магазин на Трибина ќе имаме можност да имаме некои поексклузивни информации да ги споделиме со вас и еве да открием дека следното издание гостин ќе биде шефот на стручен штаб на ОСОГО Крсте Крстев, со кој што ќе поразговараме во делот на тоа како ОСОГО ќе изгледа, кои ќе бидат амбициите, росторот и некои други прашања кои што ќе ги подготвиме за стратегот на жетварите од Кочани и Крсте Крстев. Тоа ќе биде веќе за следното издание на спортскиот магазин Трибина, затоа секој четврток од 20 часот и 30 минути на МНЕТ телевизија. Следете ги сите овие сите овие емисии од спортскиот магазин Трибина кои што го посветевме од почеток на македонскиот спорт. Ово беше се што подготвивме во овие некои си 20 на минути спакувано накратко околу македонскиот фудбал, околу случувањето во првата и втората лига и секако не заборавајте понатаму да ги следите случувањето од втората лига ексклузивно само на МНЕТ телевизија, како што кажав, со преносите од 15 август па понатаму. И ова беше се. Спортски поздрав до следното издание на спортски магазин Трибина. Останати понатаму со програмата на МНЕТ телевизија.